Имаа малку и живееја скромно, сега го немаат ниту тоа. Делот по куќнина изгоре на семејството Ѓоргиеви во пожарот што изутринава избувна во куќа на улицата 14-та бригада во Кочани. Причината за пожарот сѐ уште не е потврдена, но во него изгореа телевизорот, музичкиот систем, како и ѕидовите и дел од останатата покуќнина на семејството Ѓоргиеви од Кочани. Со солзи во очите домаќинот Жарко Ѓоргиев раскажува за избувнувањето на пожарот. Бев надоле, гледам, доваѓам дома, запалено сѐ, мајка ми писка, трчам, правам, замрзнено, нема кој да ти помогне, комшиите во тие моменти додека си испотрчаа, замрзнено. И гасиме, правиме, многу страшно беше, многу страшно беше. Сѐ ми изгорено, сѐ ми онадено. Деца ми се онадени, што да правам, најлуд зимното време, што да правам? Ѓоргиев нема приход од никаде ништо, не зема ниту социјална помош и не може да го прехрани семејството. Сега дополнително се случи несреќа и го загуби и тоа што го имаше. Среќа во целата несреќа е што е причината само материјална штета, а повредени во пожарот нема. Ѓоргиев ги моли хуманите граѓани да му помогнат. Ќе ги замолам граѓаните, државата, градоначалникот да ми помогнат, за да имам осем зимно време, што ќе правам со децата, што ќе правам со мајка ми. И она е болна, тена, со неа сум. Што да направам? Ги замолувам сите. По дојавата за пожарот, веднаш интервенираше територијалната противпожарна единица на Кочани, која што брзо го локализираше и истиот е ставен под контрола.